градот на Крушевската република, град на убавата интересна архитектура, тесни сокаци со убави куќи. Секое место е убаво за фотографија. Градот познат по Лендинското востание од 1903 година. Востаничката власт траела 10 дена. Крваво била соборена од турскиот аскер, загинал Питу Гули. Ова се првите зборови што ќе ви ги кажат ако прашате кој е Крушево, градот со историја, приказни раскажувани со векови. Кога пристигнавме во Крушево, заедно со нас дојде и снегот. Во центарот на градот, веднаш до црквата Свети Никола, е мајсторот Јосиф, не покани во дуќанот за филиграни, да се стоплиме и густото паѓање на снегот да го избегнеме. Мајстор Јосе е познат по изработката на накитот филигран. Треба да бидеш креативен за да твориш. Има ли некоја разлика од мајстор до мајстор за филигран? Има ли секој мајстор од своја тајна, да речеме, дали ви имате ваша тајна, па некој друг, има некој друг принцип на работа? Да бе, тајни во занаетот имат, али со текот на време тие се изучуваат, се надоградуваат. Колку време вие работите со ова? Сте го наследиле, сте го научили? Има ли ова занает, овај занает сум го научил во Златара Крушево. Далечната 73-та година почнавме со изработка на филигран, па се до 90-та година. Потоа како што дојде ситуацијата, постечевам таму, и си отворивме приватна работилница и почнавме да изработуваме филигран. Тоа е фамилиарно, мислам. Еве и синот мој и керката почна и тие да го изучува за наетот. Па мислиме да продолжиме и понатака. По историјата на Крушевскиот филигран заминавме на славниот Мечкин камен со професорот Никола Јосифовски. На снегот приказната за загинувањето на Питу Гули е потрагична во свирежот на снегот. На снежната белина се гледаат контурите на високиот споменик, белегот на една битка, што се прераскажува цело едно столетие. Сега се наоѓаме на местноста Мечкин камен, позната во македонската историја по легендарната битка на Мечкин камен во 1903 година, битка која се одвива за одбрана на Крушево при нападот на аскерот. Значи, овде кај што гледаме споменикот е топмо место каде што се одвивала битката, бидејќи од долната страна надоаѓал аскерот со Бахтијар Паша околу 10.000, нели, војска. Тука е и загинува легендарниот Питу Гули, кој со својата чета, која бројала околу 360 учесници, значи востаници, им даваат целодневен отпор на аскерот. Значи, на 10.000-ниот аскер со 360 востаници, навистина е тоа една херојски подвиг. Четата на Питу Гули ја сочинуваат селските милиции, значи од повеќе чети, од, не знам, Светомитрани, Света и така натаму, да ги споменеме неколку истакнати, меѓу нив, како, например, Ѓорги Ралев, скршени од Света, Блаже Биринчето, кои пак и преживуваат, значи се едни од редките кои преживуваат во таа битка. Последната пушка или последниот отпор што се дал при одбраната на Крушевската република се одиграл токму овдека. Значи, после завршувањето на битката, некаде во прик вечерината на 13 август, веќе Крушево се смета дека е заземено од страна на аскерот. Има една интересна приказна тука околу она што се случувало по завршувањето на битката. Едноставно, кога го зазеле местото аскерот, им го даваат почит со сите војни почести на загинатите во станици, што е и еден од редките примери каде што непријателот им оддава таква почит. Исто така интересно да се спомене овдека е дека три дена
не им дозволувале на мештаните да ги да ги приберат, да ги погребаат загинатите овдека. Па така за Питугули, да речеме, се споменува дека ноќта, значи другиот ден таму на 14-ти некаде му доаѓа, ноќта се собрале неколку жени кои тајно го подигнале мртвото тело на Питугули и го погребале во првите гробишта кои доаѓаше од Мечки Камен кон Крушево, и тоа го погребале во еден свеж гроб на тогаш погребана, дента погребана некоја млада невеста. Потоа веќе се случува ексхумација и 78, ако се лажам, веќе на се формира едно гробно место каде што Питугули почива ден денес. Споменикот е поставен во 1988 година. Не бил специјално направен за ова место. Символот на силниот маж, кој го крива каменот, бил вистинскиот избор. Значи, автор на овој монумент, на овој споменик е Димо Тодоровски. Овдека е поставен 88 година, меѓутоа работите започнуваат уште 86 година. И тука има и на интересна приказна. Значи, ова е негово дело кое не е правено специјално за овдека. Тоа е негова скулптура која е замислувал како Крушевски востаник. При една негова изложба е видена таа скулптура и веднаш е нарачена за ова место. Инако е лиен во Белград, во некоја ливница на некој браќа, не сеќам кој беа. И тука е интересна една приказна, че кога го подигале од Белград, во Белград морало да се прекине струјата, за да може да го поминат низ улиците оти премногу висока. Историјата, силните битки се воделе во местноста Слива, на другата страна на Крушево, важно место во историјата. Сега се наоѓаме сосема од другата страна, значи од Мечкин Камен. Тоа е уште еден премин, еден локалитет каде што во 1903 година се случила некаква битка. Значи се наоѓаме на преминот Слива, каде што исто така на истиот ден, 12 август, се случил судир меѓу востаниците и Аскер. Имено, околу 2000 војници Аскер доаѓаат од Кичево преку Цер, Постарека, Дивјаци и Арилево, и токму на овој премин се судираат со востаниците. Овој премин е важен заради тоа што токму битката која се случува овдека им овозможува на штабот и населението да се повлечат во планините, односно во местноста Везенково, каде што нели било по безбедно од нападите на Аскерот. Овдека се наоѓа одделението или одредот на војводата Ѓорги Стојанов. Тоа се 40-тина востаници кои им даваат отпор, речи се, цел ден на турците, значи и самиот локалитет, самата локација, тоа го овозможува, тие се наоѓаат на врвот, и им овозможува да дадат така долг период отпор. Овдека е интересно, од тие 40-ти на 36 загинуваат. Само четворица се преживуваат, кои успеале некако во близката шума да се сокријат. Меѓу нив е еден востаник Диме Смугрев од селото Обршани, кој после две години го убиваат во Бучин. Освен приказните за битките, тука се пишувало и за заљубените. Една љубов завршила во војната. Девојката и момчето решиле или ќе живеат заедно, или да ги погребаат во еден гроб. Но овдека на овој локалитет, со овој локалитет се сврзани две интересни приказни. Имено, тука во загинатите востаници е пронајден и е женски труп. Доскоро и не се знаеше кој е тој женски труп. Некои предпоставуваа дека е некоја девојка која дошла тука да го бара својот свршеник, други велеа дека тоа е некоја востаничка, но во суштина тука завршува една љубовна приказна меѓу Цветко Стојчев од селото Селце, кој е еден од авторите на Крушевското познато Церешово топче, и неговата свршеница Злата од истоименото село. Имено, Светко Стојчев е војвода во штабот на востанието, кој пак
откако штабот се повлекува, тој се враќа назад да ја пронајде својата свршеница, која пак треба да се наоѓа во некој збег во планините. Во исто време и таа заминува кон востаничките позиции за да го пронајде својот свршеник, се наоѓа токму на ова место и активно се вклучуваат во битката и тука нели загинуваат двајцата, значи завршува таа приказна. Таа љубовна приказна. Уште една приказна е интересна и поврзана со ова место, именно од селце каде се изработиле, мислам, околу 8 церешови топчиња, за одбраната се донесувани две оврека на ова место. Едното е, бидејќи надоаѓале турците, го сокриле во шумата, другото, наводно, и е употребено. Предпоставката е дека она топче која се наоѓа во Истанбул, во воениот музеј, и се чува како воен трофеј, кој за среќа имавме шанса да го видиме 2003 година и оврека во Крушево, предпоставката е дека е токму од ова место запленето од страна на турците. Значи, самата битка оврека на Слива говори за една воена послушност, извршување на воена наредба. Значи, штабот наредил оваа позиција по никој услов не сме да се напушти, бидејќи тоа ќе ќе значело дека ќе настрадат многу невини луѓе од невиното население. Затоа, значи, значењето на битката на Слива е исто така големо, како и на Мечки Камен.